Ние имаме кандидат за судија во Страсбур, ДКСК не наоѓа никаков проблем кај човекот, владата не, никој не наоѓа проблем. А господинот кој што е кандидиран, господинот Сашо Георгиевски, ќе го повикам да си го провери мејлот, за да види каква порака има стигнато до него од сестрата на едно девојче кое што на 5 јули 91 година го губи својот живот во сообраќајна незгода кога е прегазена. За овој случај не одговара никој и наместо одговорност сега се бара, се кандидира за судија во Страсбур. У Македонија остана само ваков кадар. 5 јули 91 година, 17 часот, на пешачкиот премин кај Радио Бран. Лицето, Сашо Георгиевски, ја прегазил Наташа Милановска, родена 27.10.1972 година. Меѓутоа, полицијата тогаш им вика на семејството: „Ние не можеме по службена должност да го гониме ова, ако сакате гонете го приватно.“ Фактичка состојба е дека тој не одговарал. Формално правно тој е невин, заради тоа што бил близок со структурите на власт тогаш. Сега е декан, да. Еве уште еден случај да отворите анкетна комисија. Кого кандидираме ние судија у Страсбур?